Može? Ajde. Ajde. Za po 15, ovo, veš kako na dobodnicu, da. Zero bodnica, kako veš. Zdravo. Kako je Lomča? Dobri, no te dobro si. Dobro mi si? Super, evo. Во купе тоа се помазива. Ајде, ова за пет души е еднака регистрирано. Да, и јас имам купе. Шо купе? Само не е Југо. Шо вози сега? Ништо, една стара кола. Каква? Меган, Рено, купе. Е, па добро, убај се да се пофалим, ајде се да не е така. Ама Југо сме имале. Си имал возен Југо? Југо, да. Шо Југо? Па сега не е до кора 45. Ама се познава нешто едно по јаскла да затвори на тата сега, што треба правилно. Имам осет. Имаш осет, ама треба да се слушни да еш што велат до Крагујевац. Да, да. Кој ќе затвораш вратата од Југо. Мора да ти кажам за Југо тоа нешто вчера. Ајде, одма. Во Америка видов Југо. Е, да, беше Америка и ќе кажеш за таму нешто. Ајде се прилично за Југо. Видов Југо и прашав се, распрашав како може Југо да има. Е, на времето Тито направил некој дил таму со пурата во Белата куќа. И донесле Југо, не знам, нека размена има Детревска. И така да во Америка има Југо, ама таман што стигнале ги прогласиле за најнебезбедни коли. И после, знаеш ти какви се... Да. И то тие бе Југа прајани, да речем, по-квалитетни од овие овде, ние шо ги вазиме на Балкана. Да? Да, за Амерички пазар тие бе по-други. Како по-добри, да? Да, да, да. По-луксузни. И то не помина, ете, на пазара гратис, после знам дека ги давале со Крајслер, мислам дека го купиш, така, веќе гратис Југа. Значи, ја знаеш ти таа сторија? Да, да, имам читано много за Југа, да да става. Ова твое? Твое, да, лично. Те бендисва? Ме бендисва. Можнијата уба? Нормално. Комотно се чувствува? Одржано, чисто. То ме бендисва да е чиста кола. Чисто е, сема малце може патосниците. Не, сега... Вокал газам онде кај мене. Ама добро. Сега преврна. Да, чуите, ама денес ја па тмурен ден облачен, ама мислам некој супер ке си поминиме, ем пол сат избитова. Да, јас пробвам колата да одржавам чиста, ама со деца. Да, како е да се татко сега? Првите 2-3 сати се чиста, после ке влезат пискнити, смолки и сопло изтурени. Татко како е да се? Па, шо знам, мислам дека е најблагородна работа да си татко. Ја те фалам на Бога, ти имам 20 сина. На машко удри, а? Па би сакал и женско да ти чупе, да ти кажа. Ајде трето. Да, ке видим. Трета среќа. Да, ние не сме толку тешки за убедување на мачките. Добро, да. Женски не се по-тешки. Тоа не сме да направиш дете отколку да го родиш без тим. Па, кој знае, не може да знае. Па нема проблема. А не ни дете направи, така да. Не дай Боже, да. Кажи ми за... Се врати се од Америка, знаеш како цело време те има да речам по медиуми во мутамо дека се врати од Америка. И дека ќе почнеш со една музичка кариера тука, дека ќе продолжиш. Е, се, не е по-добро да направиш музичка кариера во Америка, отколку тука? Па, музичка кариера... Мислиш да пеам на англиски, однака да... Добро, се, например, во Америка има и македонски ги шо пеат, така македонски клубо и така натаму, кај шо, например, вадат, да речеме, много по-голем бакшиш от тука, се, реално, да видиме. Тошко ли да се по-скап, исто ти ми даш? Исто се паѓа? Значи, джабе се не даваме на тоа нешто. Шо знам, не имам размислено на таа тема, но во смисла дека треба да се направи нешто таму или... Мислам, имавме некои обиди, ама тешко е да составиш добар бенд, па да функционираш од таму таму. Не знам, еве, сум бил некој... А кај беше во Америка, во кој град, во кај држава? Во Америка бе во Детройт и после во... Краун Пойнт бехме во Индијане, близко Чихаго. Да, таму има македонци? Да, полнави јасно, да, македонци полно е сегде. На тој дел, да, на северот на Америка. Те познава, да речам кој иде таму? Па, како не, да. Имав и покани за гостување, имав ме нечеги овај. Овце ми треси овде, следеше на подпирача имам. Јако бе. Подпирача до јако е. Да кажи, мислам, морам нешто ти... Не е ко Америка овде право, се мора тук кино. Не, се знае нормално. Малце да се разбудиш, да не спиш да одиш. На 10 метри мора дупка да има. Така е, инако шо вака право, кога не водиш Америка, да спиеш, да гаш таму дури онако има кај беше во која држава. Да, шо чука тако... Шо пеј, автопато. Автопато шо пеј, да. Шо знам, не знам,
не имав некои ватри концерти таму и толку не се занимав со музика воопшто и да ти кажам мислам дека и подобро функционираат од тука пример како гости додат таму. Да не зборам за другите земји, за Србија, дека нон-стоп има такви забави концерти. Ти беше тешко кога се раздели да решам в Македонија, пошто ти си патриот и така натаму. Да, ми беше многу тешко. А ти друга средина е сепак, ти треба се навеки од депресија и баше те фати нешто така работа. Да. Значи, кога ќе одиш негде на шетање е едно, а кога ќе одиш, пример, да ќе останиш сега тука. Нека треба да живееш овде, да работиш. Е малце сосем на друга приказа. Шо работеше, табо работеше нешто така? Да, работев 300 работи сме. Шо не? Да. И се рачуне живот овде шо имаше преубав, така славен, популарен концерт. Да, сосем на другата страна е видов на живот. И мислам дека едно големо искуство за мене, што беше сето то таму. Една нова школа. Едно искушение, буквално. Па да, искушение или така треба да биде, допуштение. Допуштение, распуштение. Да, како да го класифицирам. Ај вака, во кратки црти, шо те венди са, шо не те венди са во Америка? Оти днеш како многу луѓе велат Америка, од име грин карти добиват и така на таму, уго е, нека вели не е уго. Шо е таму, добро, шо е лошо? И зашто се вратијат? Мислам дека западниот систем на функционирање е тој, значи дали Европа негде на западните земји, Америка или нешто слично е тој. Но во кратки црти, мислам дека човек што е роден тука, што е научен нове живот, да, барем лично за мене, зборам, дека не може да се, да речи, јас тука повеќе сакам отколку во својата земја роден. Да, па да и помало, ако си верувам дека е полесно ги се навикнеш таму. Помало си, да, можно е. Така е, да. Што ти колку години имаш го за мен 30 или што така? 28. 28 не беше ни 30, значи. Да, да. Шо знам што ти кажам, за Америка немам лош збор да кажам. Убо искуство беше за мене, кој што реков. Секој индивидуално е, значи кој како сака. Некои сакаат таму да живеат, некои сакаат тука да живеат, некои сакаат таму да живеат па да идат тука на лето. Сите различно гледаат. Сега многу неблагодарно е да споредуваме тука, Македонија, да. Мислам со Америка систем кој е развиен години 200 години е тука. Па се добро видиме еден факт, на пример, вели Битола има 100 години водовод, а Америка е 100 години држава. Да. Се види кој систем сме имали. Да, ние сме тука, понапред сме, само што не е така експанзирано. Да, не е популаризирано. Да, така. Во, сега, ајде да не збораме многу историја, во 1300 година таму Византија кога била, уште тогаш имале водовод во Константинопол. Добро, веќе рекли, ја има водовод 1000 години пред наша ера, така? Да, ете и таму имало. Значи, имало луѓе, ле. Значи, тоа тука е се, само таму е помодифицирано и направено. Комерцијалата е таму. Да, во направено за да функционира. Зато и прашав дали пари ја појќе има таму, ама сега видиш трошоците се повисоки, исто ти се фаќа. Пари не има појќе, да, појќе нули има на крај. Појќе нули, да. И тоа е единствено. Ама па на крајот денот не се парите тие што те прават среќен, така? Да, абсолютно. Сакаш да растиш во ваква средина? Некој го прават среќен парите. Значи, некој... Добро се, никому не осудва мене. Да, никој не осудва мене, точно. Некој бендисва, некој не бендисва. Да. И сакат парите. И зеде се врати тука и прво нешто што се слушна за тебе, пожар. Па добро беше тоа ми го парите. Оган, ја запали сцената. Дали тоа ти беше намерно за еден камбек да направиш од маркетинг трик? Или буквално беше испровоциран? Не, воопшто, никаков маркетинг трик не ми треба. Мислам дека музиката си е музика, тоа што си чувствува во себе човек како патриотско чувство си е. Не знам, не, јас барем до сега не сум јас слушнал твојата страна на таа приказна, ако сакаш може да ја кажеш, ако не е проблем. Па немам збора, но искрено прво интервју ми е. Да, значи, шо те натера, да речем, шо те испровоцира, дека како се случи вечер, тоа мислам дозна цела Македонија, дека ти пожар направи, така? Да. И ту шо е, еве, сега, например, резултираше пак на твоја страна, така? Да, искрено сум радосен и среќен како излегла работите. Не би сакал многу да зборам околу
сето тоа. Не, затоа и не мора да спомниме што е. Да. Како е знат луѓето, се работи само еден, да. Еден до твој англ. Мислам, да не е ништо тајно, се да. Виде, се знае и се... Не може да се скрие тоа, јас не го направи дека ќе се скријам. Единствено, едноставно, значи, се случи. Што се случи и мислам дека времето ќе покажи. Како што каже и ти пред малце се дека покажва дека на добра страна оди, на наша корист. Така се. Да, а дали е за популярност воопшто не е за популярност. На рака ти значи, баш изгорени си? Немав ништо. Но ти така се пишеше. Ето, добро. Дека си се подпалил. Ти самиот. Не, немаш ништо, значи фейк нјуз. Фейк нјуз, да. Имаш и се што и јас нешто читав, нешто слушав. Се се каже тогаш буквално. Да. Искрено, ако го правим за популярност, што треба се ова година некој друг да направиме нешто. Да, јас знаеш како бидејќи немам спонзори, нема ти купив смисла. Еден поклон, уште немам спонзори, се надевам некој да се јаве, но ти купив. И јас ти носам еден поклон. Јас видиш што ти носам, кибрид. И тоа знаеш зошто? Ти ова од кој бев мал не е смеретон, чека дали ме тре поклон. Ето, ето и. Така, и ова да. Вечно драе. Да. Вечно драе и нашата држава ламбе. Да. Така Амин, зато. Боже, да, не ето чува така, за ова е се за парака. И ке ти се најди ако палиш нешто друго успот. Парацувај кибрид за пали. Ке ми се најди за дека најво е да палиш цигара со ова. Пушиш цигари? Па помалку, да. А пушеш и порано или сега? Јас не знам дека пушиш цигари. Но, не знам, 10 на години може така. Значи се разпуши бре ламбе. А на гласа не ти смета? Тешка, тежок живот. Амерички тежок живот. Да. Фала ти за поклонот. Зебра ќе го чува, че и тука седи. Јас ти носам една вака во колата за примети дека не имаш. Ајде да видам што е тоа. Едно крсче ти носам за е, не имам, да те чува. Фала ти ламбе. Ето овде сега на ретровизор ќе го обесам. Ето се мислев што да ти донесам елче. Ајде, тоа ќе помини мирисот, ќе го извеш, ќе фрлиш, разбираш. Да, ова ќе стои. Фала ти. Ај сикам да имав едно крсче и фаќање во џебот во палтото. Го најдов ова. Ние од Грција, од една црква. Одлично. Да. Добро, со Мирија почнавме да речеме емисијата. Мир секому, што би рекла Плишето во првата емисија. Добро е да има мир секому. Кажи ми сега, вака се појави, цело време, значи, како што те знат луѓето, настапуваше со забавна музика. Ама лани се појави на во Фолкфест во Ландово, така? Да. Што ти текнува народна музика? Па искрено, јас народната музика ја сакам и така растевме дома. Да. Со македонска народна музика, уште касети имам плочи. Покрај другото, нормално. И лани има понуда од... Не можев да ја одбивам, значи, од професори и врвни музичари. Да. Од Миле Барбаровски, господинот и Живо Инглишич, професорот, кој има направена песна и 5 до 12 некој друг откажал, некој, не знам шо. Резерва ти му беше. Да, ме се јавија да... Е, не убод, значи, ти требаше за тебе да направат песна, сега ќе направиме за друг, па сега не ја прифатите, ламбе се ќе обараме. Нема врска. Мислам, секој чест за професорите, ма се. Да, не, да. Ти си убав глас, така може да смислат нешто. Океј, ја да изеде песна, да и... Без разлика, значи, да. Пак, и да се јаве и 2 недели или 2 месеци порано, песната мора да е добра, чи ме правена од мајстори. Така се, така. И затоа и не ни ја одбив. И мислам дека е ново искуство беше во Ландово. Кај што таа година имаше и други помлади, да речем, пеачи од и од забавната и од не знам некоја фила. И се, ти се појави и на Макфе, се појави на Валандово, кај може поголема, да речем, онака, кај ги спровоцира поќе луѓето на Валандово или на Макфе, што ти... Може на Макфе, со пример, реално, не, во смисло да те заприметат, забележат дека ти си настапил, оти на Макфе, мислам дека пајак со Лара за се ни се. Ако да, ми јас имам такво чувство, нешто. Да, види. И знаеш како пајак е, например, как, сега како ти кога излезе на М2. Види, пајак и Лара, значи, беа во вечер, така и шо се надпроварува, да речам. Ние бевме во вечер, и ако одам пак, пак ќе бидам во таа ревијална вечер, значи, јас таму сум победил на Макфес, три пати сум учествувал, значи, немам намера да се надпроварувам. Да. Тие се помлади во друг жанр. И секоја чест, многу добра песна, многу интересна, значи, сега тоа се слуша, тоа
slušati pomladite. I svega, da, ti će praviš muzika za pomladiti ili za tebe će preći onaka za reći? Pa ja si pravim za mene muzika, normalno drži me neki standard. I meni isli one meliči, ne se pronavljam zbog ta pesna da ja znam da ispijam. A sakam, primjer, da napravim svoj rabotka s onego, po smisla ja da si uspijam svoj del, a to ljudi iz rapova, primjer. Imam snimal se pa je? Da, imam i neka... Će pravite duetče? Ajde, možno je, možno je, da, možno je. Ќе мој ме доуфлици или ако треба нам? Јас не го знам дечко да лично, но преку Иван кој се работва заедно, мислам дека би сакал и тој да се работва. Исто така и со Антонија имав пе сега еден дует песна, Гиговска, Лара е супер вокал. Значи, беше Америков да се појавија пејачи, нови, многу изгледуваја. Да, има, има и мислам дека има и квалитетни и добри сега. За на времето ти кој изнекваше во М2. Не биш едно јубо, јако. Да, јако време. Има јаки возат низ битва лестина. Ко беше на М2 ме интересира на почеток. За тогаш, значи, то кога беше пред 15 години, може појте така? Не знам кога беше. 19. Шо сте реку кој старе в Меламбе? Много време помина. 19 години, долази на 20. Опа, маше Аллах, вака сега. Знаеш како тогаш, значи то време имаш еден трач, се слушаше, се да го потврдиме трачом и останат во мисла, што тогаш. Хајд. Значи, еш како трачо и тука има многу кај нас, то така функционираме. И се знаеш пак, ако ќе најдам него, ајде ќе го потврдиме. Вистирен и вистирен. Се збора дека тогаш ти си ја платил победата. Со тоа шо, као, не знам колко е вистина, татко ти бил директор на училище, добил некаква си донација и таа донација инвестирал во М2 за ти да победиш. Дали е вистина? Тоа да слушам ово. Така? Да. Ајде се видиме. И дай Боже да беше татко ми директор на некоја фирма да ви е пропонат. Иде сигурно ќе ја платеш, знаеш. Директор на школа, врачил шо донација, мислам. Не знам, јас... Три пати се пријавував на тој М2. Да, беше по ќе година. Еднаш до полуфинале стигнав, веќе третиот пат во трета година средно бев. Така, од школа се пријавува, ако се пораки. Да, музичко, че ќе питала? Да, музичко питала. Ќе те прашам и за музичко нешто. Со другарите заедно, знаеш, кои имаше во Македонија, ќе се зафрикаваме. Не знам, јас прв пат слушам за ова. Искрено, мислам, не сум од некоја богата фамилија и не сум... Не си ни бил бојќен, така да... Да, имаше... Види, јас не знам, ете, може така сум растен. Мада, например, и ако ти не беше квалитет, колку и да платиш овече Божи, ако не те бива за пеење, така? Абсолютно, да. Значи, шо сакаш напред на глава вести се? Мислам, ке платиш, ке победиш и никому ништо, знаеш? Да. Шо, свако чудо за три дана шо играт. Така е. Ти е веќе 20 години си актуелен, тоа не е мала работа, вистина. Види, имав, пред да почнам на едва, имав желба да пеам, да настапувам и на фестивал. Знам дека пееше тука на Битолските, негде Орфеј. Да, на Орфеј настапував. И после тоа сакав некоја песна на Макфест да извадам, тогаш имав може 16-ти на години, така нешто. И бевме на, мислам, бевме да разговараме со еден композитор и човекот ни побара, не знам, 3-4 лјади евра. Ебра, аман. Да, и сега татко ми... Стан да му купиш веќе за песна, напре. Мислам во ред, секој си оцени другот. И сега татко ми вика, вака и вака, ако имаш толку желба, ќе продадиме на... Имаме некои таму ляболтници, нири. И аз му реков, не, оти живеев со нив и знам дело ми, на кој сум крстен Ламбро, дека стално спомнуваше, се правите, само не продавајте оценништето, да. И така ми остана мене и јас реков не. Па за после неколку години да ми се случи М2, знаеш. Да, памет. Да, така да ова е... Ламбро си правилно или Ламбе? Спекулација е птен. Полична карта. Ламбе. Ламбе? Отека да. Ламбро го спомна да дадеш, реков Ламбе да не го официализи да, како поведничко. Не, не. На Галено, добро. Отсвен си Ламбро, ти има многу што ги познавам, да. Некако ги знаеме. Например, Мими, ја са полична карта Михаил сум така. Да, баш во име, ти да, кој син ми имаш име. Да, и никој не знае, например, редко знат луѓето дека сум Михаил. Обично Мими. Јас не знае. Така, ето. Да, ето. Не, исто, не,
nemenom ja za umetničko i neumetničko. Mene vek je i ko šojeretko i ko umetničko midi, znaš, lambe. Da, lambe, ma interesno, imaš jedno vreme na reklama, sigurno ne pamte skoliko je lambe. Tako, ne za da, za šo već je na reklama? Za Pepsi, veš. Za Pepsi, dobro, da. Skoliko je lambe. Skoro se sjećam Albevka. Da, ali vef, da. Može i tu kada smo generacija. Ja sam 91. Tuko smo, 87. Dobro, tuko smo da batirali vadevike. На М2, ко беше на времето, значи каже дека музичко учеше се за музичко. Кој ти беше класен тука од професорите, битола испомниве, да. Со кој најмногу се сакаше, со кој учеше, дали има некој други познати од вас музичари, шо веќе сега си стакнатил? Па класен ми беше сега Снежана Марковска. Да. Одличен професор беше Снежана. Да, педагог невиден. Да. Не имаше музичко се знае секој седен клас, не имаше како мајка буквално сите 31. Интересно беше многу. Мислам дека најубавите години се тие во средно. Каде што а тука кај седеше? Со Кири или во интернат? Па седев тука во ова кој ќе добаш. Булевар? Тошо, да. Е, кај те погоди, биде да шо? На булеварот седев тука. И после трета се префрли во Скопје, после едно два се префрли таму. Не ти беше криво за баш за тоа сега? Многу ми беше криво, да. Дека за мене Скопје. Многу ми фалеше, мислам, не знам. Не е истото, дека таму не се школски не, тие веќе. Не, на ново, знаеш, познанство во трета, на полугодие, па многу тежок период беше тој искрено за мене. Но не се помина. Тука се дружевме буквално сите. Ете, денес многу се професори, многу се Жарко имам еден кој има со инструментал бенд, да. Кој исто свири, мислам, популярна музика и пеј. Кој друг има класот. Си ги забореш колските? Мислам, за популярни, не знам. Музичарите така кои се стакнале, да речем нешто. Некој работи професор во музичко твое? Мислам дека повеќето се вработени како професори или наставници во... А ти заврши во академија, така во Дачка? Не, ја заврши во Кумарово на економија. На економија? Да. От кај сега на економија заминаш и ти се да ти кажам, изгубив желба, искрено во Скопје, да продолжам на академија. И тогаш имаше некоја понуда за на колеж, се отвораше, интересно, прифатлива и мислам дека и не сгрешим. Ја си реков професор, ќе те видим од други да во музичко нешто да гледаваш. Не знам ако важи го со... Со средното? Со колеж. Или со колеж, со, да. Економија за музика, да нешто не, да не да менеджерство на музиката. Па може оти да не, па реално тому треба на музичарите. Оти математика слаби се, така и економија ти не знат некако многу да си се справат. Например, јас како музичар слаб сум математика. Па слаби сме сите, и вие да. До 8 учев на математика, после во средно музичко нема. Да. Ни биологија, ни хемија, ништо тоа. Тука не се фативме во средно, да речем, со генерацијски, онака. Најверојатно тоа е. Не, јас затоа не те памтам, оти Жарко на пример да. Го памтам, тие што ги спомнуваш, да, од таа генерација, ама ти веројатно ако си бил четврта, да речем, јас прва сум бил, така да. Како. Иди. Али добро, убај спомен, од младечко. Имаше стој кусур од скали да се качиме догоре, за да стигнеме. Да, да, на четврти спрат. Се памтам уште. На четврти да, сте на трети салата за хор. За хор, да. Тука во старото по 3-4 сати вежбање. Свирење. Пијано таму имаш. Пијано, да. Поздрав до... Кој ти предаваше пијано? Да, по пијано за Зорица. Зорица ти предаваше? Поздрав до сите, у ствари, до музичко. До сите професори, да, музичко. Имај интересни ликови таму тоа. Да, да. И тоа во музичко многу ме бенди спасема постојано, ако има забележено многу концерти правим. Да. Јас на пример. И тоа веш имаше, мислам пеев ми. Имаше, али во почесто се многу активни, постојано се многу активни. Да. И еве еден предлог што сега ме ми светна како идеја, на пример да ги соберат сите истакнати да речам поп музичари, кај пејачи вака како тебе, како тие што учеле во музичка, еден концерт да се направи би било интересно. Еве, ја што се дешава во собраќајата? Да. Мајка со дечиња, еден си прав поминува. Се брза дешко. Се брза дешко, да. Убави ти идејата, мислам, не е лоша. Има многу генерации кои... Може и 2-3
koncerti gdje treba da se napravi. Pa, boga mi da. Bitola izvadi mnogo kvalitetni muzičari. A ti koncert planiraš nekoš dana presjegava? Za brzo vrijeme da rečeme leto ovo? Pa planiram, ako ne sega ovo leto, do godina sigurno. Gdje 20 godini karijera. Karijera ne je malce, da, možda napreš. Da, kako imaš čustvo da možda napuniš taka sala, da rečem, najde Heraklija. Šo znam, mislim neka može da se, da se sluči, da se napuni. Треба пробаме, не знам. Па ајде, ја се одма ќе изрекламираме, ќе се повозиме во југото до Хираклија пата ќе го кажи, да. Ако не знаат кај е, оди име Хираклија на концерт кај Ламбе. Песни работиш, нови нешто да, правиш? Да, спремаме нови песни. Со кој композитори? Некој... Па моментално работам со, со Димитар Рандоновски. Добре, Диме, добро си работи, да. Диме во последно. Гурјан, исто виолинистот. Имаше некои идеи, песни, Јован Јованов и исто работам... Јован се врати Македонија или уште Канада? Не, оттаму работи, да. Оттаму, значи фриленсинг работи за Македонија? Да. В Канада, кај веќе? Аутсорс, не, не избега. Со Никол Чемицевски исто работиме. Одлично, значи квалитетна музика следувала, бе така? Па, да, мислам да. Ако би забил... Ајде да слушни ме нешто, кога? Ајде, скоро ќе биде. Кога? Песни кога чекаме? Имаме, имаме некој песни снимано, само не се испромовирани, ете. Ке му дојди денот. Мислам дека тешко е со ова видеата, многу е... Не знам како да ти кажам, дали вреди да се инвестира појќе. Да, генерално тоа е прашање, да, што порано да, ке вртеја по телевизија, ваму тому се телевизија, не знам колку има... Да, се е префрлено на YouTube, на... Да, на некои социјални мрежи, и се тука си имаш некоја собствена публика и да. Скуре се от тоа, нека генерализирање нема. Ама сепак треба добро видео со добра песна, со заслужува. Да. И не можеш поинако да постапиш, ти мораш да извадиш квалитетно, да. Ако извадиш нешто готово, толку еден кикс ти треба. Да. Имаш план да речем онака шо би правил, а за да не би кикснал, и ако би кикснал, како би изреагирал? Обиди се, луѓе сме, може да сгрешиме се. Да не сгрешиш, треба да работиш со луѓе докажани, професионалци. Да. Сега, сите што ги спомнав, мислам дека се докажани и вредат. И уште ова така, много сакам да тоа е формулата, горе-долу, знаеш се. И да сгрешат, тие нема да е голема грешка, да знаеш. Па добро, да, и да сгрешат, може убоќи да си, па на грешка некоја ще убера оди се прат. Абсолютно, да. Спонтано, најдобро изтекло. 20 години да си на естрада, се имаш не мисля, да, така, се е онака си има случајно, дали си имал... за 20 години. Така, дали, дали си имал притисоци некогаш во животот, да речам, од било кој страни, за било шо? Може да отвораме слободно. Се што сакаш, само не скокај од коло друго. Не, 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 и не маме запалиш мене со се југо. Сега ќе видиме како функционира. Дали е влажен или не. А, притисоци во смисла... Не знам на... Во смисла не знам, ако не дојдиш овде да испеш или ако не ја снимиш ова песна, ти нема да просперираш, ти нема да снимиш спот, нема да излезиш на фестивал. Ти ми платиш толку пари ако сакаш на фестивал, или ако сакаш да победиш, или ако не знам шо. Такве притисоци дали си имал од овие наши продуценти, да речеме други луѓе или било кои? Па не, не зашто сум... Или мирно си ги поминав? Сум немал, мирно ги поминав тие почетоци, зашто имав тим кој беа веќе испечени и ги знаја сите шеми игри на шоу бизнис. Значи, зборам за Иво Јанковски и за Дарко Димитров. Да. Е, тоа е на голема стрејка, искрено. Што се погоди со нив? Да. Шо работев. Од друга страна, па сега кога сум сам, да речам, на некој начин, некои работи уште ги учам. Добро, шо да, тие што ти биле изгорили, да, пред ме, за мене, сега мора да ги научам, така да... Ете, имав среќа да искрено да, да работам со нив, да тие за мене го, го водат патот, знаеш. Како и за сит и многу други, за ете, и Елена Ристеска, и за Туна, за... Имаше тоа што многу испродуцирае ти, ја пејачи те да, да. Изнегоја една плеада, да речем онака, што имаше и музика и се слушаш. Што да. Денес го нема недостаток молце. Тие 2004 до 2009 беа
така не го видиме експанзија. Да, знам и целиња се купува на матко по списанија, во мотел се где имаш и беше добар маркетинг, да речам. Добро беше, знаеш и се слушаше македонска музика. Мислам, влијани имаме од страна многу, така да... Така се, тоа е тоа. Такви си сме ние, само да сме под влијани. Малце самостални да не сме. Али има и случајоци, да, има и случајоци во себе случај. Знам бе гледам дека ти се приспа и времето е малце... Не, не, да. Тмурно, магнолитет е да... Но веко закана малце, да седи мирен. Не, не. Мирен ламбе. Не, там работа. Не сум толку по... Попалењето. Попалењето, само еднаш. Ајде да се еднаш, кон еднаш, знаеш, така е. Уште за крај еден некој порак, ако сакаш да упатиш да тие што ќе не гледат луѓенцата и да те носам, кај сакаш да те носам? Па може тука лево, нагоре и... За некој дома? Смерната, да. Знам каде еде, кај Весна. Кај Весна. Весна другарка ми е. Да. Е, порака што да испратиме, здрави живи да се сите. Што знам, радосни да почекаме празникот голем сега. Великден. Великден, да, сега кај што снимаме, се не знам кога ќе биде објавено видеото, или сега пред Великден ве снимаме. И тоа да се позитивни, да имат, да се трудат да се позитивни, ако е, значи, многу тешко време живееме, дали тука, дали воопшто во светот е еден хаос. Сепак да се трудат луѓето да имат една позитива, значи да се одржат на добрата страна на светлата. Така е. Сериозно, значи, треба да се свати така да се делува секојдневно. Во секој, значи, дали на работа, дали дома, оде брат лудница е со колите. Знам се где е лудница. Дори ме прашаве Никол Чапрајчевски, кој ми беше гостин, како ќе водиш? Мове се многу добар шофер. Да, да. Веш возам како ништо да не се деша. Овде ако возиш, и во Египет можеш да возиш, во Бејрут, во тие. Така, да ми тешко е повеќе маци да инвестира во колиоците страни партирани, али се снаведјаме така и во живота, како што рече, треба да се снаведјаме и да гледаме само позитивна една страна. Точно. Ете така, ламбе нагоре едно смирна, нема да можам да одам овде, дали ти одговара. Супер, брат. Ева, ако сакаш повери на кастела. Не, фала ти. Сеќа ме чека уште еден твој колега и со него ќе се снимаме. Така да, мило ми беше што се повозивме во Југцето. И мене ми е мило. Убав ти е идејата. Јас мислев и ќе запее, ама те заборавивме. Заборавивме. Како овој карпул караоке? Карпул, да. Ајде не биди се малце да те слушна за пеење, ќе ти отворат YouTube канал, веќе те најдат така, или ќе ти дојдат Аурум па на свирка. Да, може би така. Се стално со Марифе така. Да, те можете Ламбе во Аурум да гледате. Да, повела си. Ето така, Ламбе, фала ти уште еднаш. Фала ти тебе на поканата и ти посакувам успех. И напреден, не знам дали имаш канал, YouTube. Имам. Се, само за ова. Subscribe да ми маниш. Да. Ајде. И таму постирај, прај, не знам, позорирај. А бре, Рилсо ќе ти извам на Инстаграм, на Фейсбук. Не, за мене, интересна е мисијата. Па сите, така прав, тој е концептот, да. Сек да Рилсо иди има еден, да речем, голем, големет фолоуинг. Еве, да ти кажам, ме викна и роднина ми е тој, Лазаров, шо е подкаст, шо прави. Да. Ама не имам одено, кај него, прво кај тебе дојдов. Е, фала ти. Од дома се тргнува, не од Скопје. Така е, било ми е, така е. Што немам ништо против Скопје, знаеш. Да, нема, секојшки си тргнеш, па многу работи тргнали од Битола, реално, така да, работи да нема. Да, да. Ќе одам и кај него, ама... Да одеш. Се знај, од кај се почнува. Готово, фала ти уште еднаш. Ајде, се гледам. И да пиеме кафе. Ќе пиеме.